Почитувани гледачи, како што и веќе сами забележувате, екипата на Протал се наоѓа во прекрасното живописно Лесново, пред поранешното училиште овде во Лесново. Место каде што 15 уметници од земјава и странство творат овде во прекрасното живописно Лесново. Денес е нивниот втор ден, тука се тие до недела. Творат на платно и предлагам да влеземе внатре, да видиме работната атмосфера и, се разбира, секако ќе поразговараме со дел од годинишниве 15 учесници уметници од земјава и странство. Инаку, организатор на Лесновската ликовна колонија е Домот на културата Злетовски Рудар. Одиме внатре. До мене се наоѓа еден од учесниците. Здраво, кажи ни како се викаш, од каде доаѓаш? Здраво, јас сум Васил Гаврилов и доаѓам од Велес. Веќе неколку години сум дел од уметниците кои што творат тука во ликовната лесновска колонија и сум многу задоволен и од условите, да, пред се, и од тоа што, ете, со колегите разменуваме комуникации, идеи, насоки кон творењето и така. Денес е вториот ден од годинишново издание на Лесновската ликовна колонија. Каков е планот до самиот крај, колку дела планираш да изработиш и што во моментот веќе нешто твориш? Да, па вака, планирам да изработам три дела. Најчесто тоа сам, мотивот се пејзажите, така да и ова е дел од Охридското езеро, но нешто ќе додам некои елементи и така, за да биде поубаво. Да. Дали досега си учествувал и на други вакви ликовни колонии? Па да, имам учествувано и во државава кај нас и надвор од државата. Еве уште еден учесник кој што е дел од 32-то издание на Меѓународната лесновска ликовна колонија, кој што во моментот, кој што и сами забележувате на камерата, твори на платно слика. Јас ќе се извинам што ќе ве прекратам за малку, да ни кажете од каде доаѓате и како се. Јас сум од Бугарија, Кјустендил. Се викам Кирил Македонски и тука сум за прв пат на оваа колонија и многу ми е убаво. Атмосферата е пријателска и има многу нови инспирации за творење. Што творите во моментот? Јас ќе направам три дела. Првото е пејсаж. Тука има многу интересна стара архитектура, која е многу убава за работа. Старата архитектура, как се съчетава с природата, и ще е много приятно за работа. Како ви се допаѓа овде во Лесново? Много е добре. Многу е убаво. Чудесно, за прв пат. Јас сум за прв пат тука. Много, много хубаво. Дали ова ќе значи дека и следната година повторно ќе ве видиме? Па, живи и здрави. Можно е, да. Многу е убаво тука. Уште еден учесник кој што е дел од годинишнава Лесновска ликовна колонија. Добар ден, од каде доаѓате и како се викате? Здравейте, казвам се Бисер Лапев. Се викам Бисер Лапев од Кјустендил, Република Бугарија. Тука сум со целото мое семејство. Јас на оваа колонија учествувам по четврти пат и веќе се чувствувам како домаќин. Кажувам и на пријателите какво е тука, се шетаме низ убавата природа, пријателска атмосфера, со некои од учесниците веќе се знаеме и од некои други ликовни колонии во Македонија и се е многу убаво. Сосем пријателско и задушевно. Колку што можам да забележам, овде навистина има доста работна атмосфера. Што е она што го правите во моментот? Тука е палитрите. Па, како прво можам да кажам дека во моментов ги загревам умот и рацете со апстракција, за да ја почувствувам атмосферата на боите, а потоа ќе се префрлам на големите платна, на кои ќе бидат насликани малку помодерни дела. Ќе го претставам пејсажот на околината, тука е манастирот, стадото со овци, некоја стара куќа, ќе биде многу добро, ќе видите на изложбата. Добре, на крај ще видиме на изложбата. Колку време, како се занимавате со уметност? Ами, по принцип, аз и моето Јас и моето семејство имаме галерија во Кјустендил и повеќе од 20 години се занимаваме професионално со оваа дејност. Професионално сме си художници.